Оваа кандидатска листа за Советот на општина Тетово е подготвена да ја унапреди работата на општината и таа да работи отворено, услужно и во интерес на граѓаните, посочи на денешната пресконференција на тема „Отворена и услужна општина за сите“ кандидатот за советник од СДСМ Анастасија Блажевска. Ќе ја отвориме општината, за да може секој граѓанин да добие навремени, квалитетни и евтини услуги. Отворена и услужна општина за сите. Граѓаните заслужуваат да ги добијат сите потребни услуги на едно место, и од органите на локалната, и од органите на централната власт. Ние сме тука тоа да ви го овозможиме. Вклучувањето на граѓаните во креирањето на буџетот, во донесувањето на одлуки и во контролата на власта ќе биде наша пракса. Воведуваме строго, наменско, транспарентно, домаќинско и отворено користење на буџетските средства преку редовно известување за сработеното. Посветени сме на целта моќта да ја вратиме кај граѓаните, кај местните и урбани заедници, да ги опремуваме со технички услови и да го зајакнеме нивниот правен статус. Изградба на нова детска градинка, изградба и надградба на објект на гимназијата „Кирил Пејчиновиќ“, реконструкција на училишта во општината, уредување на спортските игралишта, се само дел од проектите кои ќе ги реализираме во соработка со владата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Воведуваме нов модел на отворена и услужна локална самоуправа, општина за сите. Го продолжуваме патот кон подобра иднина и живот на граѓаните, живот во Тетово за сите.